Социјален диалог за поголеми плати за работниците нема ако го прашате Сојузот на синдикати на Македонија. Ако ја прашате Министерката за труд и социјална политика Јована Тренчовска, диалогот е отворен и продолжува понатаму, но пари во ребалансот на буџетот нема. Златко Цветковски, секретар на Советот на ССМ, вели дека генералниот штрајк продолжува, а ќе се засилат активностите преку кои, како што вели тој, ќе бидат повеќе присутни во очите на меѓународниот фактор. Тој вели дека надлежните сериозно треба да ја сватат најавата за колективна тужба што ќе биде поднесена до Советот на Европа. А исто така ќе имаме тужби пред судовите во нашата држава, каде што ќе побараме почитување на одредбите од законот за минимална плата, односно одредбата дека истата треба да биде согласена со колективните договори во рок од 6 месеци. И може се случи да имаме и колективна тужба, но може се случи да имаме над 50.000 тужби што ќе блокираат работата на судовите. Во секој случај нема да биде пријатно за работа и за државата. А министерката Тренчовска не одстапува од ставот дека наместо моментално мора да се најде системско решение. Да немаме адхок решение, току градење на систем кој е трајно и одржливо, а токму тоа и го нудиме новата методологија која што ќе значи постојан раст на платите на јавната администрација и која ќе го следи растот на инфлацијата и растот на просечната плата во државата. Сојузот на синдикати на Македонија започна генерален штрајк на 22 јуни годинава, бараат зголемување на платите за 2806 денари и согласување на колективните договори со законот за платите.